За 8 години поминати на владачката гарнитура, кои са тия дела конкретно? Би кажала няколко работи, що се за мене ключни, би ги потенцирала. Какво първо? Дали е направена пречистителната станица в Битола, за коя още от първите години, кога дойде владачката партия, каже дека ќе направи? И аз смитам, како експерт от областта за здравствена защита на населението, общо в Македония, не само в Битола, дека тоа беше един от ключните моменти, што треба да се остварят от тие нивни проекти и дела. Зошто? Затоа што ние ден денес имаме вода от 3-та и 4-та класа, со која се наводнува земјоделските и овошните култури. А сето тоа го конзумира нашето население. Втора работа. Зошто не се зафатија да го решат проблемот со сортирањето отпад, односно, да имаме контейнери каде што ќе се сепарира отпадот. Тогаш би имале и економски профит. Значи би добивале производи кои што би ги користеле понатаму. Ние, за жал, и денес по улиците имаме контейнери кои се преливаат и, за жал, луѓе кои што јадат от тие контейнери. Не само отпад кој што доаѓа од домакинствата, отпад кој што е медицински, се расфрла по сите контейнери кои што се извори за сите заразни заболувања. Трета работа. Дали депонијата личи на санитарно-хигиенска депонија? За жал, депонијата Мегленци не личи на ништо. Се уште е само оградена со некоја мизерна ограда, каде што и понатаму се хранат домашни животни, односно свинја.